Носителот на листа на Левица за Штип, Сенада Ибраимова, денес на прес зборуваше за низа проекти кои власта на државно и локално ниво ги ветила за младите, а не ги реализирала. Односно им ветува бесплатни кина, бесплатни спортски сали и студентски град. Денес сме свесни дека во Штип не постои ништо од културна институција во која што младите ќе можат да се надградуваат и ќе имаат свој просперитет. Односно, Штип е претворен во еден град каде што има само кладилници и облажувалници, каде што младите немаат просперитет. Ние како партија која што е формирана од млади, односно млади кои што немаат багаж зад себе, апелираме до сите млади да се приклучат во оваа борба, затоа што оваа борба е заедничка за нашата иднина. Ги повикуваме да гласаат на 17 октомври, како нив, така и нивните родители и блиски, бидејќи глас даден за Левица е глас даден за нивната иднина и за иднината на нивните деца.